Книжевна средба со поетите на 70-тите години се одржа синоќа во Домот на култура Илинден, во рамки на 19-тата литературна манифестација на која учествуваа поетите Веле Смилевски, Евтим Клитников, Санде Стојчевски и Славе Ѓорго Димовски, кои се представија со избор на стихови од нивното богато творештво. Нивните поетски дела заземаат значајно место во современата македонска литература и со своите дела вметнаа високи естетски вредности и оставија траен белег во македонската литература. Веле Смилевски, еден од писателите на 70-тите, истакна дека овие писатели оставиле силен печат врз современата македонска литература, а доаѓа и нов силен бран нови автори, на кои според него им треба да имаат своји критичари, како што секоја генерација си има своји критичари. Смилевски за литературната манифестација истакна дека се вбројува меѓу најзначајните литературни манифестации во Македонија. Од денешен аспект, после неколку децении создавање на оваа генерација, таа успеа да се вгради во вистинските вредности на македонската поезија. Оваа манифестација, можам слободно да кажам, како што тоа беше речено и синоќа, се вбројува меѓу најзначајните манифестации литературни и културни во земјата. Еден, не би рекол јас, рурален дел на Македонија. Ова е значи еден урбан простор, еден Илинден кој што има таков подем не само на планот на културата, туку на планот на економијата, во сите сфери на своето живење. Многу е важно што една културна манифестација придава на сите тие успеси на општината една така важна компонента со која сите ние можеме само да се гордееме. Книжевната средба ја отвори Раде Силјан, кој зборуваше за местото и улогата на поезијата во 70-тите години од 20-тиот век, како и за творештвото на учесниците на книжевната средба. Тој посочи дека ова се автори со голем творечки опус, добитници на бројни награди и признанија, а нивните дела се преведени на повеќе странски јазици и застапени се скоро во сите антологии на македонската поезија. Генерацијата на 70-тите внесе вистинско освежување во современите текови на македонската литература.